Во Пехчево стартуваше проектот за одржлив развој на туризмот. Проект чиј носител е Здружението Фокус од Струмјани, Република Бугарија, а ќе се реализира во партнерство со Беровското здружение Лешки. Проект кој е поддржан од Европска Унија преку Интерег програмата, прекугранична помеѓу Република Бугарија и Република Македонија. Проектот ќе трае се до 18 јануари 2018 година. Вкупен буџет на проектот е 118.000 евра. Целта на проектот е да се потпомогне трансграничната соработка помеѓу луѓето и институциите од вкупно 25 општини од двата региона кои ќе бидат дел од овој проект. Главната интенција на проектот е создавање на онлайн платформа во рамки на која секој ќе може да го планира своето патување во рамки на споменатите области од двете држави. Като най-важното всъщност тук за нас е да направим по Нешто најважно за нас е да ги направиме попрегледни туристичките услуги кои се нудат во двата региона, за да се привлечат што поголем број на туристи во таргет населените места. За таа цел ќе ја искористиме онлайн комуникацијата, за да може секој еден турист преку таблет, компјутер или телефон полесно да го организира своето патување. Телефон да направи по-лесно своето и пријатно патување. Во изминатиот период Здружението Фокус имаше одлична соработка и со општина Карбинци, каде се реализираше заеднички проект кој беше насочен кон проучување на постоечките можности на двата региони. Разбира се, нашето сдружение работи и в други сектори, включваме младежи, включваме също така и проекти имаме в социалната сфера, в опазване на околната среда и се надяваме в бъдеще да разширим сътрудничеството и в други сфери с Лешки. На крајот на проектот предвидени се и два одделни форуми во Благоевград и Пехчево, на кои ќе бидат представени резултатите во врска со реализацијата на проектот за одржлив развој на туризмот.